Следува целосна реконструкција на спортската сала Соколана и градски стадион. Ќе го реконструираме спортскиот комплекс во поранешен дом на АРМ со мултифункционално игралиште со тартан подлога, спортска опрема, реквизити и реконструкција на трибини. По 31 октомври ќе почнеме со градење нови, модерни спортски терени со тартан подлога во секое основно и средно училиште и во секоја урбана или месна заедница, каде што во моментот нема. Ќе изградиме детски катчиња со урбан сквер во секоја урбана и месна заедница. Во нашата победничка програма предвидено е да изградиме мини аквапарк во склоп на комплексот отворен и затворен градски базен, како и изградба на скејт парк во близина на овој комплекс. За љубителите на трчањето ќе изградиме трим патеки за трчање со тартан подлога по должина на градскиот кеј. Ќе направиме мала сала за тренинг за боречки вештини и модерен балет на локација зад затворен градски базен. Ќе го зголемиме буџетот за поддршка на спортот преку Општински сојуз на спортови и ќе продолжиме да го јакнеме училишниот спорт. Дозволете ни да продолжиме со вистинска грижа кон сите граѓани, со развојот на Куманово, бидејќи вие заслужувате подобар квалитет на живот. Сите заслужуваме одговорна општина која работи во интерес на сите граѓани.